Во голем и досега невиден неред осамна утринава детското игралиште во Штип во близина на полицијата. Играта до доцните вечерни часови заврши разочарувачки за сите што мислат дека децата се учат на убави навики. Дали е нормален овој неред овде што го гледате кај што се играат децата? Не е нормално, кој нормално? Гледај, на шо личи тоа? Шо е се пребило? Шо е? Од шо е тоа таму? Тоа е безобразлук голем. Направено златно да се играат и деца и стари до живот на клупите, а они се искршат, се лом направат. Тоа е срамно што се работи. А и се нервираме кога го видам, гледа, во она шо личи. Во она шо личи. Ѓубре има, канти има, контејнери, тоа не се знае што се работи. Жално. Не личи. Не личи ово. Освен за децата, заслужени критики има и за родителите. Несовесни родители и несовесни деца. Тоа е се исто. Дали е родител или децата, ама невоспитани и тоа е жално што се работи. Таков е македонскиот народ. Гледа што може повеќе да уништи, а не да изгради и да направи. Колку да се трудат и влада и општина, тоа ти се џабе. На родителите, та не на децата. Ѓубре, тоа е наша култура. Со деца што се тие, мајките дојдат со децата и исфрлат се. Снимките за нередот покажуваат дека прсти вмешале и малку поголеми деца, чии алишта завршија на гранките. За чудо, некои нередот го објаснуваат и поинаку. Промашена била локацијата на игралиштето. На тие што го прават, треба да се локација на убаво место. А не тука пред џамовите на човеците. Шанса се да се поправи децата и родителите имаат уште денес, но заклучокот не е добар. Проблемот во овој случај е што на децата им е дозволено да го прават тоа што не треба, а на родителите тоа не им пречи.